И веќе ви го најавив, особено се радувам на средбата, затоа што првпат се запознавам со него, а тоа е Дритон Весели. За вас попознат како талат или талјат? Сега ме корегираат колегиве. Талат или талјат? Талјат. Талјат. Е, не можам така да изговорам. Добро. Затоа си го поканивме него тој да си каже. Инаку да, за луѓето така те знаат најмногу по талјат, а јас да кажам само чисто информативно дека ти си и дел од театар комедија, така? Скоро дел од театар комедија, уште не сум 100% дел. Значи ќе бидеш. Еве сега ќе потурнеме, да, и ние значи ургираме и молиме да бидеш. Сега да те прашам нешто вака, Дритон, бидејќи те знаат по хуморот, така те знаат од хумористична серија. И сега претпоставувам дека луѓето постојано очекуваат од тебе да си секогаш таков, нели? Да си секогаш расположен, да секогаш имаш во ракав 5-6 вица. Колку тоа малку е тешко и оптеретува? Тоа е точно што го кажа, стварно има некои очекувања да бидам цело време, а јас сум и така по природа да сум, мислам, расположен, но некогаш стварно се случува да не ми е денот и да не бидам 100% ти? Експлозивен. Инаку, се случува. Се случува. Ми спомена кога зборувавме дека нема да бидеш дома. И нас не интересира каде тоа ти шеташ по ѓаволите? Не шетам нигде. Јас сум во центарот на Скопје. Дали може да погодите кај сум? Да. Јас ќе ти кажам дека јас сум била таму уште пред тебе, затоа што јас средно училиште имам завршено во Малага, бидејќи учев во Јосип Броз. И сите ние што учевме во Јосип Броз, повеќе време поминувавме во Малага, отколку во самото училиште. И дури пред некој ден дознав дека тоа е всушност слаткарница на твоето семејство, така? Да. Од секогаш, од самиот старт? Од секогаш. Јас сум сега третата генерација газда на Малага. Да, прво дедо ми, татко ми, сега јас. Да. Значи, види, јас ова не го сваќам како реклама, кој како сака некако сватен. Всушност на Малага не ни треба реклама, затоа што Малага, барем според мене, е... За мојата младост е символ на мојата младост, а е символ и на Скопје. Предпоставувам дека за сите генерации, како што иде, дека тоа е... Така што многу ми е мило да ти кажам и за овој податок. И што значи ти си, покрај тоа што си актер, си и сладкар. Односно, прво си сладкар. Првенствено. Да. Да. Прво сладкар, после актер. После актер. Добро, ние ти подготвивме и квиз за сладки. Да. Сакав само уште еднаш да те прашам, бидејќи луѓето се забавуваат постојано гледајќи го Преспав, па не интересира дали вие се забавувате така додека снимате. Дали вие многу забавно, да? Да, дури некогаш имаме и тешкоти да завршиме некоја сцена од што само се смееме од хистерично, од срце се смееме. А ти фали снимањето? Крос ми фали многу. Ми фалат камерите, ми фалат колегите, дружбата. Су се сите нивни мани, така, и недостатоци? Па нема мани, немаат мани. Не, ич, не ги знаеме. Еве сега еден предизвик од мене за тебе. Од сите нив да одбереш, кој ти е најсмешен? Кој ми е најсмешен? Да. Ај, ово е само предизвик? Знам. Па. Може од обратно, тој ве може да кажеш кој е најсериозен. Тоа тука ништо страшно нема. Кој си е сепак најсериозен? Е, па добро, знаеш, ќе кажам кој ми е најсмешен, зашто пораснав гледајќи го него, гледајќи ги неговите скечови, а тоа е Горан Стојановски. Джемо Билбил. Инспектор Джемо Билбил или инспектор Томе. Он ми е така, од детството ми беше идол. И го гледав и гледав неговите скетчови и се забавував. И сега имам прилика со него да снимам серија и да му биде колега, што е нешто што него замислував. И да му го слушаш охридскиот, нели? Да. Ам немат посмешно. нема но посмешно. Две квизчиња имаме за тебе. Само да не заборавам дека всушност да споменам дека ти беше предизвикан од групата IQ.
Ти дадоа другарчиња сте? Да. Да. Е, па твоите другарчиња... Од времењата, кога се уште се излегуваше надвор во Скопје, ага. До тога сме. Од убавите времења, да. Од убавите, да. И си стоевте пред Малага? Да. Да. Шубаво. Е, тие ти дадоа, твоите убави другарчиња од убавите времења, ти дадоа три предизвици. Во ликот на Талјат, ага. Да отпееш една нивна песна, рефрен, не мора цела, да отпееш една детска песна и да отпееш песна од Майкл Джексон, како Талјат. Од Майкл Джексон? Да, тоа не знам што комбинација ќе. Знаеш што, ние веќе те замисливме така што нас однапред не е смешно. Сега кажеш, само ако ги видам негде низ град, а мапа заборави дека е полициски, не можам ни да ги видам. Добро. 18-ти до 18-ти трае вонредната состојба. После 18-ти ќе ги видиш. Е, па до. Да. Ајде да почнам? Да почнеш. Да не треба и да играм како Майкл Джексон, зашто не, това е до... тешко. Ао, тешко е тоа, да. Не, доволно е, не знам Талјат и како би го играл, доволно е Талјат да го отпее Майкл Джексон, мислам дека е доволно. Ти од што сакаш? Еве сакаш од полесна, сакаш од детска песна. Е, па нели они имаат и детска и матерна песна? А, ти две во едно ќе ги споиш, Боби, баш ми е гајле. А, паметен си. Добре. Ама за Майкл Джексон немаш, тој нема детски песни. А, не, тој имаше друго нешто со деца, ама тоа не е за на телевизија, не е баш кажување, да. Можам да почнам? Сега ми текна, да. Може, може, може. Боби, баш ми е гајле, нема да плачам за тебе. На. Ти си разплакано дете. Ти си едно разгалено дете. Да, а кажи ми, ова го прават и децата мои. Ова има нова финта, некоја тинејджерска, де ме код серио... Така? Така? Да, ова е да. За трансформација. Трансформација. Да. Па, пошто немаме ефекти, други морам рачно да ги правам и ефектите. И место клапа, така? Цак-цак. Да. Да. Добро, тоа беше, значи, Боби баш ми е гајле во изведба на Талјат. Во... Mm-hmm. И тоа на верзијата од IQ. Ете така, во едно го склопивме. Е, сега. Подолга верзија од Майкл Джексон. Љубителот на деца. Која да испеам од Майкл Джексон? Ама не знам подолга. Ај добро, ќе пробам. BBG is not my daughter, not just a girl that I am, oh, no, if the kid is not mine. Се превртува у гроб Майкл Джексон, му мок прави у гробот. Да, сега, знаеш на шо ми заличи, ги знаеш, он е имитатори на Елвис Присли. Шо ги има во Лас Вегас, е такав имитатор си ти на Майкл Джексон. Да, така да го изимитирам Елвис Присли вака гратис од мене? Многу сакам. Thank you very much. Топ. Ау, топ си, супер си. Одиме сега со квизчињата. Имаме две квизчиња за тебе. Те заболи десната рака? Јас те реков да го потпреш негде телефонот. Ти не ме слушаш. Е, ќе сменам сега раката. Оп, е. Ја смени раката? Добро е. Да. Знаеш, дека имаш само две раце, така што одмара ги. Mm-hmm. Едниот квиз е на тема сладки, бидејќи си сладкар добро во Малага, mm-hmm, односно, извини, газда на Малага, пардон. Да. А другиот е на тема голф. Еј! И тоа да, ќе го одговараш како Талјат, што го одговара. Ама ти е за голфот. За голфот, да.
Сега, значи, дритон си ако одговараш на сладки, а талјат си ако одговараш за голф. Што бираш прво? Сладки, голф. Ајде сладки прво. Ајде сладки прво. Овие сите ќе ги одговори. Ајде. А, чеки. Малага се наоѓа во под А Каталонија, под Б Баскија или под В во центар? Па во центар, па нормално. Па во центар! Точен одговор. Точен одговор. Се предпоставува дека првиот сладолед, ова прочитавме во интервју, дека особено ти лежат сладоледите, така? И Малага е особено позната по сладоледите. Дека првиот сладолед бил измислен 200 години пред нашата ера. Во! Сакаме да утнеш за да правиш предизвици. Под А Кина, под Б Египет, под В Рим. 200 години пред наша ера. Не знам како... Египет. Неточен одговор. Па како ќе го заледат сладоледот во Египет? Во Кина. Ама не знаеме дали точно. Обично се доаѓа прво од Кина, и доброто и лошото, и особено лошото. Ова се предизвици за... Значи за талјат се овие, а овие се за добро, за сладкарот. А, видиш ова предизвики имаме. Извикај гласно. Јас сум газда во Малага. Јас сум газда во Малага. Така е. Како се вика десертот кој потекнува од Отоманското царство? Кој ден денешен е популарен во сите земји на Балканот? Под А штрудла, под Б баклава, под В торта. И точниот одговор е баклава. Штрудлата ќе да е од Германија, а тортата ќе да е од... Нешто. И тоа анекдот. Ама европско нешто тоа личи така, таму. Поцивилизирано, нели ти е таму? Да. Името еклер. Доаѓа од францускиот збор еклер. Еклер. Што во превод значи? Не сум знаела ова. Под А облак, под Б снег, под В молња. Под А облак. Не, молња. Епа. Молња. Молња. Може за тоа е таква демек? Па еклер некако поишаме потсеќа на облак, па отколку на молња. Ама ако ти гале, поинтересно е да си играме предизвици. Кои знае што пијат тие французите, нека ми да зборам за тоа. Да, дебо, зборот е клер, додека го изговориш. Не ми се свија овој предизвик, го тргам. Да. Почна да врне. Врне во центар кај вас, дека ние сме во Визбегово, ние не сме во Скопје. Врне таму. А, да, да, дека нас врне. Гласно. Направи приказна за предметот десно од тебе. Што предмет има десно од тебе? Еј. Што има? Имам овде, сега ќе видите. Имам една капа за Малага. За Малага! Епа, ајде стави ја капата за Малага, баш и убава, и направи приказна за предметот, за капата. Приказна. Значи, оваа капа е произведена во Малага. Ама зборам Малага, во Шпанија. Шпанија. Viva España, да. Оле? И ние таму ги нарачавме. И... ова е дизајнот е на Пикасо, ама пред да почине. На Пабло Пикасо. На крај пенкоа му се тресели раците. И до сега го чувавме дизајнот. И сега еве правам јас овде премиера на оваа капа. Тоа е приказната. Супер. А да те прашам... Ова е, инаце, го представува автопатот Скопје Тетово. Еве, две линии има. Ова е... Брза и спора. Брза и брза. Тоа е. Брза и брза. Да те прашам нешто, вака меѓу нас речено. Шубараш сега во Малага, не работите, така? Не.
А што бараш во Малага? Или сакаш у центар да си онака фраер? Не, сега дека планираме на 18 да отвориме. Ето. Нели. Да, и сега пробуваме некои нови работи, нови менија, нови кусови јадења. Мерац. И да, ја ми јадам овде, само тоа. Ти се може. Шо? Да. Може некој да ти може ти избрка некој газда си таму. Ја ги бркам овака со прст. Супер си. Ајде да видиме вака. Не знам зошто е ова велат вака, но да видиме дали е така. Шубава реченица сложив, интелектуална. На кој ден најмногу се јаде кадаив? Прв пат слушам за ова. Како и за повеќето работи што моите колеги ги подготвуваат. Под А, Божиќ, под Б, Бајрам или под В, Прочка? Но ти го знаеш веројатно како газда на Малага. Да, што најмногу се троши, па за Бајрам. Не, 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 на кој ден најмногу се јадело кадаив? Таде за Бајрам, нели? Е, зошто за Прочка? За Прочка. А, не, ова може би... Мислам дека на Википедија така пишувала. Ама мислам нека ти како сладкар подобро знаеш. Како се вика десертот кој се прави од пржено тесто кое потоа се потопува во жербет и ептен диетално? О, тоа е раванија. Тука пишува тулумба, ма сигурно и раванијата така се прави, а? Да. А пржено тесто? Пржено. А пржено, да, тоа е тулумба, класична. Тулумба. Ама многу тешко се прават тулумбите. Ама, знаеш колко лесно се јадат? А кажи ми, талјат како би ја изговорил тулумбата? Тулумба? Многу си сладок, значи кога си талјат, ептен. Од кој состојки се прави боза? Од кој состојки? Да. Што има во една боза? Ова е рецепт стар 200 години. И сега да го откријам. Ти не мораш пропорционално да ни кажуваш. Значи, знаеме дека има вода, така? Нормално дека има и шеќер, има и брашно, така? Вода, шеќер, брашно, да. Толку не кажу. И квасец, и тоа ферментира. Дај видам што видат на интернет. И какао плюс. Пченица или просо? Пченица или просо? Аха. А тоа е брашно, а брашното пченица или просто шеќер, квасец и вода. Е па се 200 години старо, ама го има и на интернет рецептов, да знаеш. Ама нашиот го нема? А не. Не. Велам. Не може да не хакнат нас. Не. Точно. Точно. Не може кога ти си газда како ќе те хакнат. Така е, во Пентагон го чувам рецептот. Ајде да видиме ова, вака напишале. Ако знаеш, добро. Ако не знаеш, предизвик, така ми напишале. Да објасниш како се прават татли. Прво, може да ми кажеш што се татли? Па, татлија е турски збор за благо. Татли е турски збор за благо. Имало некои колачиња. Ага. Епа, може би баш во Балага, Малага ги нема тие. Нема врска, вака ми викат предизвик, да. Кој е предизвик? Ништо на ниф им се јаде, гледаш, тоа име. Кажи скетч со маска. Мора како? Да имаш маска. Сигурно имаш маска, во центар мора да имаш маска. Така? Да. Да. Значи да кажеш еден скетч со маска. Еден скетч со маска? Јеп. Како бите скетч со маска? Не, не, да ставиш маска, да ти кажи како сакаш скетч. Е, ага. Фраерска маска имате вие газдите. Да. Ова е иначе чисто злато. Да. Ептен жолто, да. Ти верувам. Е, каков скетч да ви казвам, не знам? Смешен. Например. Ова, е, вака кога ќе ми кажат, ај кажи ми што смешно, скоро се блоки. Да, да, ова како на дете кој ќе му кажеш, ајде сега отпи една песничка од градинка. Е, да. Да.
Ej, ne znam, stvarno ne znam što. Ti možeš da si kaješ i delo od prespav, neka replika. Mnogo će... Pa, da, možeš i od predstava, mnogo će znati od dvije predstave, ne od tih gledat. Ubava ti frizurata, ne čepka ja frizurata. Ne znam, ne su ja odavde od teta osta. I mi od teta nosimo maske. Ovakvi nosimo i za korona, i za vazduha, i sve zajedno, tri u jedno maska. Kako ne s kafe? Eto tako. Tako. I za kraj, moj ovaj lesno go znaje, ovaj go znam duri i jas, duri znam i da go napravam ako ne mi izgori. Koji desert se pravi od orisi mleko? Sutlijaš. Sutlijaš, tako je. Kimame vreme, dečki, za golfov? Teško da kimame vreme za golfov, a? Pre da odime na golfot, na brzinka, ja tebe da te prašam, ti kogo će predizvikaš? Jas kogo će predizvikam? Jop. Kogo da predizvikam? Sanitarna inspekcija, na primjer. Kako? Sanitarna inspekcija, na primjer. Nećem su ni pravo da imam, tako da. Jelena Jovanova ja predizvikao. Dobro. I što da napravi Jelenčeto? Što da napravi? E pa i ona neka ispeje neka pesna. Koja, na primjer? Eve ti imaš... Jedna na hrvatski neka ispeje. Dobro. Nešto od Severina nešto da ne sakaš? Može od Severina, da. Može. I da je izimitira Severina, tako? Pa može, da. Da, šubavo, vi nametnu vam. I drugi dve pesni, ne znam, vi odlučate. Dosta je. Mislim da kako je izimitira Severina je sosema dovoljno. Da, ja sam tako mislim. Ajde, udi me taljat, sega na tema golf. Ima me ušte 5 minuti, mi rekao, da. Ajde. Sega mi odgovaraš kako taljat. Dobro. Dobro, napravi to, što ke napraviš. Golfot je второто најпродавано возило во историјата на автомобилите. Во светот се продадени преку. Под А. 15 милиони голфа. Под Б. 25 милиони голфа или по дв 35 милиони голфа. 15 милиони само у тета ова имаш, што е тоа? Под третото, 35 милиона. Точно така, да. Значи, второ во историјата. А кој е првото? Корона. Рокет. Корола. Корона, корола, не? Е, првиот голф е направен во мај. Добро, да видиме која година. 1964-та, 1974-та или 1984-та. Ова станува збор за голф кец, така? Кец, голф кец, кога ќе прије? За голф кецот. Да. Можам да повикам пријател? Кого талјат? Не, ќе викам некој од дјетчиште. Чичко ми джемо, сигурно сме. Може. 64-та праше го, 74-та или 84-та? 84-та. Не, 74-та. Да. Немам да се враќам у дјетчиште сега, што? Ти, Гајле, ке си влечеме пред извиче. Интересно е. Аха, пропо джепшиште ти се намести овие предизвици беа. Наброј 5 села во Македонија. Еве, едно кажа джепшиште. Джепшиште, Драчево, Теарце, друго, Мала речица, Голема речица. Средна. Средна. Тоа се веќе 6. Супер. Аха, папата Бенедикт 16. Имаше голф. Кец, 2 или 4? Кец? Не. 4. Голф 4 имал? Имал. Шо, да, ти звони некој друг, шо правиш? Ништо се не дирам.
Čekaj, ovo je dugo za raskažuvanje, ali ima da imam vrijeme da raskažu vas slučka. Uvodim se drugo. Kaži cijela rečenica bez da je zatvoriš ustata. A, nadaja, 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 tato su. Шубав ден. Надвор ми е галеш се врне, јас си се изнасмејав, а сигурно су ми гледачите. Каква боја има на маската Golf GTI? На која маска? А, напред на маската Golf GTI имало некоја боја. Црвена, зелена или жолта? Црвена и зелена или жолта? Да. Или? Жолта? Не. Ти да ти кажам, ништо немаш врска со голфов. Ебе ти предизвик. Покажи како се менува гума на голф. А. Па е, види, станува збор за голф, таму не се менуваат гумите, тие не пукаат, така? Ај друго. Кажи еден вид за корона. Да вид за корона. Доаѓа корона у тетово и кога гледа воздухот дека нерво бива вика, па што барам јов дека ќе си одам у кино. Значи, вие не спасивте од короната, благодариме многу. О, коњски сили. Ти знаеш ли воопшто што се коњски сили? Уште една минута ми викаат, се спаси да ти кажам право. Како? Коњски сили. Уште една минута. Имаме така што рипам коњски сили. Кој ов... Многу ова компликувано. Аха. Кој бил... Првиот автомобил на Ангела Меркел бил Голф. Е, сега кој Голф? Кец 2 или 3? На што ти личи Ангела Меркел? Па, Коза Голф тројка, она ми личи. Не, Голф 2. Еве го тамани последното предизвиче да видиме. Е, објасни ја постапката за менување масло на Голф. Кај глумец знае да смени ни масло, ни гума, Ама, как, талјат знаел, викаат. Ти не си знаел, ама талјат знаел. Луѓе, ја нямам ни водачка ваќе да ви кажам искрено, како дритов се. Човекот си е сладкар, нема фрска. Кервизер некој баќе имате на емисија, тоа да го прашате. Добро, готово. Јас мислам дека ова беше премногу барање од тебе. Сега маслото ти реков ми рече. Ки ти рече вталјат. Дритон, многу ти благодарам на твоево гостување. Многу ми беше мило и кејф што се запознавме. Посакувам што порано да отворите, но еве веќе се знае, дефинитивно 18-ти отвара Малага, така? Да, 18-ти. 18-ти отвара Малага, ќе ве посетиме, а освен тоа очекуваме и што побргу да те примат во театар Комедија и таму да те посетиме. Е, супер, бар во комши, тука прво на Славдес, да. После театар. И да те прашам, ти знаеш дека сме ние подмитлив народ, си се обидел со благичко нешто, со сладолетче да ги подмитиш таму во театар Комедија? Да. И? Малку име, а? Малку е. Многу ти благодарам уште еднаш за твоето гостување. Ова беше се од нас за денес. Имавме и тоа како интересни гости. Се гледаме повторно утре, нешто по 16 часот.